Кристијан Вигенин е роден на 12 јуни 1975 година во Софија. Во 1993 година завршува германска јазична гимназија, а во 1998 година дипломира на Универзитетот за национално и светско стопанство, специјалност меѓународни односи и макроекономија. Од март 2001 година, Кристијан Вигенин започнува со работа во Одделот за надворешна политика и меѓународна активност на Врховниот совет на БСП, пошто станува негов шеф во 2003 година. Во моментов го води Одделот за надворешна политика, европски интеграции и меѓународна соработка на Националниот совет на БСП. Политичката кариера ја започнува во 1994 година, кога станува еден од основачите на Бугарската социјалистичка младина. Во 2000 година Кристијан Вигенин е избран за член на Врховниот совет на БСП, а на крајот на 2001 година за член на Извршното биро на партијата задолжен за меѓународна активност. Во периодот од 2005 до 2008 година е претседател на Комисијата за надворешна политика и меѓународни односи на Врховниот совет на БСП. Сега Вигенин е европратеник од групата на европските социјалисти.